Денеска е Светски ден на лицата со Даун синдром. Јас бев домаќин на дечиња повеќе кои што го имаат тој синдром. Во денешниот ден препознаваме една символика, 21 март, денот на пролетта и всушност на некој начин поврзано со проблемот кој го имаат во нивното здравје, односно промената на тој 21 хромозом. Таа е една символика со која се поврзува овој ден. Јас со внимание ги послушав проблемите, начинот на живот на овие луѓе со кои сум и доста запознаен. Ги слушнав нивните проблеми, ги слушнав предизвиците со кои што се соочуваат во својот живот и порано сме разговарале. Заклучивме заеднички дека има извесни подобрувања во пристапот кон овие дечиња, кон овие луѓе, кон наши сограѓани. Би сакале да се движат промените уште побрзо, да можеме од овие лица, од овие наши сограѓани, од овие деца и повозрасни луѓе, да извлечеме она што е целосно потенцијал и можност да се извлече од нив, а тоа го имаат, тоа го заклучуваме, тоа го знам и јас како лекар, да можеме да овозможиме во својот понатамошен живот да бидат што посамостојни, да бидат во функција, да можат сами да се одржуваат низ животот и да сами да просперираат низ животот, а тоа е можно, не е невозможно, не е воопшто некоја, не знам, имагинација, навистина има во нив потенцијал и тоа е и еден светски тренд кој јас лично исто многу го поддржувам и мислам дека во тој правец треба да се движиме со работа со овие дечиња, со љубов, со грижа околу нив. Гледаме дека можат да се извлечат тие потенцијали и можат овие дечиња навистина да се грижат и сами за себе и тоа е трендот кој јас најмногу го сакам и го поддржувам. Јас како градоначалник на општина Струмица и досега општина Струмица сите заклучивме дека имала големи разбирања за овие наши сограѓани. И тој тренд ќе продолжи, јас би сакал и да го развиеме, бидејќи и условите и можностите на нашето општество еволуираат и се подобруваат, така и нашата грижа околу овие наши сограѓани се надевам дека ќе биде уште поголема и ќе вроди со уште поголем плод. Ние сме отворени за соработка. Единствено што можам да кажам, чувствувам една доза на одговорност и можеби еден апел до сите наши сограѓани, да не само на вакви денови се потсетуваме дека имаме сограѓани кои што имаат одредени посебни потреби и на кои треба максимално да им помогнеме. Со тоа покажуваме дека сме луѓе, со таа различност што ја гледаме, покажуваме дека сме побогати и тие се искушенијата на кои што ние се тестираме како луѓе, да видиме колку сме навистина луѓе и колку навистина имаме разбирање за посебните потреби кои што одредени наши сограѓани ги имаат. Од секој пат е пример за прифаќање и инклузија на лицата со попреченост. Денешниот ден за одбележување на Денот на лицата со Даун го одбележавме на тој начин што бевме гости со нашите деца во кабинетот на градоначалникот. Малку го испревртевме, но тоа се деца и исти како и сите. И како здружение поднесовме устно некои барања до градоначалникот, да ни се овозможи на нас семејствата бесплатен паркинг во општина Струмица, децата со попреченост да добијат бесплатна градинка. Се надевам дека тоа општина Струмица ќе го реализира и уште еднаш ќе биде пример за како се инклузираат лица со попреченост во општеството. Му благодарам уште еднаш на градоначалникот и на сите вработени што денешниот ден, денот на пролетта и денот на различноста го поминаа заедно со нас.